Здраво на сите, јас сум Филип. Јас сум Димитри. Во ова видео ќе гледате војна на генерација, односно 18 и 30, а предизвикот ќе биде од полициски конкурс 2023 година, вежбите што се бараат за прием на нови милицајци. Умре од алкохол, а лош од струја. Право. Иначе, што треба да направиме во ова видео? Девет склекои за 10 секунди, 16 стомачни за 30 секунди. Патетик. Скок во далечина од место најмалце 220 сантиметри. Спринт, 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 тоа утре у ден може да го направиме. А сега почнуваме со девет склекои за 10 секунди. Мое мислење е дека е патетично за еден државен орган, односно полицаец, да не може да направи девет склекои во 10 секунди, ама пак останува, нели, тоа некој друг да го расуди, да нема да се оградам себе си, да кажам дека не сум ингерентен, али мислам дека има некои личности што конкурираат за таа работна позиција, а не можат да направат девет склекои поради тоа што прво стомакот им фаќа доле и рацете не им се доволно долги за да пуштат склек. Идеме на следна вежба. 16 стомачни за 30 секунди. И така дојдовме и до третата вежба, што е скок во далечина од место. Ние го имаме ова, како да го кажам, кројачко метро за мерење бицепс. И според тоа ќе се водиме. 2,20 е минимумот. Ја викам дека Димитри ќе иде 3,80. Why the fuck not? Ајде, Димитри, навивам за тебе. 2,39. Не сум сигурен дали можам стомакот да го задвижам. Да можеше некако да го оставам стомакот тука да скокнем. Ајде да се кладиме дека ќе шинам зглоб. 259. Браво. Тан, тадан, тан, тан, тан. Дојде тој утре ден, кога треба да го покажеме резултатот на колку сме истрчале на 20 и на 100 метра. Односно тајмингот на 20 и на 100 метра. И нека било ова едно мало потсетување за општина Илинден дека ни треба атлетска патека, затоа што веќе имаме и претставник на Олимписките игри, односно Дарио Ивановски, и мислам дека како општина заслужуваме да имаме нешто такво. Мал поздрав. Со Димитри сега ќе премериме, имаме метро од 5 метра, така да мислам дека 20 пати треба да одиме во тој смер, за да добиеме 100 метра и можно е да резултатот, односно мерењето да не избега со метро две, ама не е ништо страшно, не е ништо просто. 3,6 секунди. 20 метра спринтот е завршен. Мислам дека поубаво на видеото ќе видам после, ама негде околу 3,30 и 3,84 беше скорот. Идеме сега на 100 метра, пак ќе кажам, грубо израчунато овоа, со тоа што некои си 100 метра доаѓа до оној третиот далековод. Е, сега камерата, зашто веќе е темно и нема да се гледа убаво, затоа од таму навака ќе го работиме спринтот и да се надеваме дека нема да го срушиме државниот рекорд во спринтот 100 метра. 18,93. Браво! Кондиција. Ова е срамота. Ама кој знае може со нашиве мерки. 400 метра трчаме наместо 100. Екстра уморни, ја не се ни надевав дека ваков добар кардио тренинг може да излезе со само 100 метра трчање. Се осеќам како да сум изгорел 650.000 калории. Во повеќе вежби го водам Димитри, ама главното она што се бара за кога конкурираш за полицаец е 175 сантима, што ја очигледно ги немам, така да победа за Димитри, помладата генерација со предност.